Брегалница и победата нејзина против Хоризонт беше пренесена и во турските медиуми, особено тоа беше нагласено во спортскиот портал Ajan Sport. Во краткиот разговор воден со шефот на стручниот штаб на Брегалница Али Гюниш, истакна дека тој претходно е водил екипата на Хоризонт и сега со новата екипа забележал убедлива победа од 2:0. Гюниш исто така истакнува дека Брегалница сега има колективен дух со одлична физичка, но и техничка подготвеност на фудбалерите. Со такви предиспозиции Брегалница може да победи секого во Македонија, пишува Ajan Sport. Одбојкарите на пробиштип се во финалето на македонскиот одбојкарски куп и тоа откако како гости го совладаа Сушево со максимални 3:0. Кај дамите очекувано максимална победа од 3:0 оствари Форца Волеј во дуелот против универзитетската екипа на Гоце Делчев во Штип. Ремаш надпреварите се играат на 26 март, а финалето е на 12 април.